Дечињата од детската градинка Димче Мирчев учеа за важноста на здравата храна за нивен правилен раст и развој. Едукативното предавање го реализираше Маркетинг Микс во соработка со Зегин, компанијата која од предизвесен период во градовите ни земјава отвори специализирани продавници за здрава храна. Во рамки на така наречениот зелен караван, децата, но и дел од родителите се едуцираа за придобивките од консумирањето органска храна и свежи продукти уште од најрана возраст. Навистина многу важно кај децата пред се заради правилен развој на имунолошкиот систем, бидејќи знаеме дека кај нив до 6-та до 7-та година во суштина телото има повеќе вода, помалце маснути. И поради тоа имаме практично проблем во елиминација на токсини. Затоа е многу битно да се користи не само здрава храна, туку и органска храна која што ќе биде ослободена од различни пестициди и хемикалии кои што се користат во текот на одгледувањето на храната. Пред се заради здраво поколение. Караванот се одвива низ целата земја и предвидено е да опфати вкупно 20 предучилишни установи. Организаторите сметаат дека здравите животни навики се стекнуваат од најмала возраст. Тоа пак ќе придонесе децата и во иднина здраво да се хранат и да внимаваат на намирниците кои секојдневно ги консумираат. Зигин овој пат, овој зелен караван заедно во организација со Market Mix, кој што ни цела Македонија во 20 градинки ќе ги едуцира децата и ќе стават и нови, ќе наметат и нови навики, значи на здрава храна, здрав разум, здрава нација. Целта на караванот е како децата да се научат уште од мали нозе како здраво да се хранат, пред се и органски. Бидејќи се знае, значи здрави деца, здрава нација, здрава иднина. Сметаме дека дека здравата храна која што се повеќе децата уште од мали нозе ако научат, значи тие ќе живеат така, ќе би се наметне една култура на живење на здрав начин, здрав живот и здрава иднина. Во детската градинка Димче Мирчев постојано се внимава на квалитетот на храната која децата ја добиваат како оброк. Во рамки на промоцијата на здравата храна се и дел од проектите кои се реализираат како градини во детските градинки и прославување на родендените со свежо овошје.